Ветено, остварено. Над 330.000 македонски пензионери денеска ја добија првата половина од ветените 5.000 денари линеарно зголемување на пензиите. Добиената историска битка со пригодна пензионерска средба на пензионерите од дваесетина градови од земјава денеска беше одбележана во Прилеп, градот од каде во август 2023 година и започнаа најмасовните протести во историјата на Македонското пензионерско здружување за подостоинствен пензионерски живот. Денеска, за прв пат во историјата на Македонија, пензионерите добиваат од оние 5.000 линеарно зголемување, 2.500. Она што го договоривме на состанокот со генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ и премиерот Мицкоски, тоа и го остваруваме. Имаме 220.000 пензионери кои што земаат до 20.000 пензии. Мислам дека кефот и радоста е голема, бидејќи за нас значи многу, 5.000 денари, што никогаш не би го заменила со 5,3% или 2,9 во шест месеци од годината. Па тоа е сон, бре, сон за пензионерите со минимални такото пензии, сега 5.000 и кои прифатија поголемите пензии, да заедно земиме сега 5.000 денари. Сега 2,5 и од нова година, од 25-та година. Да се зема уште 2,5. Уште еднаш поздрав. И така треба да се бориме за сите пензионери. И сите заедно да видиме. Благодарам. Значи, линеарното зголемување на пензиите е успешна операција која што на почетокот сите велеа дека ќе нема средства, ќе нема пари, ево се најдоа пари, значи се најдоа луѓе, односно поздрав до владата, која што излезе во пресрет на нашите проблеми, најде решение соодветно. Иако во предизборието беше ветувано дека ова линеарно зголемување ќе се случи во текот на првата година од мандатот, сепак новата влада тоа го стори многу порано, односно уште во првите три месеци од своето владеење, заради што сега надежите на пензионерите за подобро утре се уште поголеми. Овие 5.000 денари ќе беа исплатени доколку душмански не беа потрошени парите од буџетот на Република Македонија од претходната власт. Оваа влада покажа дека зборот е збор, покажа како се работи домаќински и покажа како се работи заедно со народот. Од денес пензионерите ќе можат да ги трошат своите 2.500 денари од зголемената пензија, од март уште 2.500 денари. Нека е ирлија и со здравје да си ги трошат. Македонските пензионери денеска од Прилеп порачаа дека сега нивната битка ќе продолжи за измени на Законот за пензионери, но и за задолжителна промена на актуелното раководство на Сојузот на пензионери на Македонија.